По пауза од 10 години, Основното училиште „Ванчо Прке“ во Штип обезбеди просторија за дневен престој за 40 дечиња. Целосно е реконструирана просторија во детската градинка „Вера Циривири Трена“ во Штипско Ново Село. Дневниот престој ќе биде бесплатен за децата. Истиот е по барање на родителите кои собираа петиција на почетокот на учебната година, а ќе има обезбедено топол оброк и превоз. Сето ова што го гледате во најкраток можен рок го адаптиравме, целосно го реконструиравме. Ни беше потребно некаде десетина дена, при тоа морам да изразам благодарност, еве вака јавно, нема поединечно да ги споменам општествено одговорните фирми, физички лица, секако благодарение на нашиот технички персонал и наставници кои учествуваа во сето ова, што е можно во пократок рок да го обезбедиме и секако да обезбедиме достојни услови за нашите ученици. Како што напомена и самиот градоначалник, продолжениот престој е бесплатен, ќе бидат обезбедени учениците со оброк, во тек ќе ни биде и јавната набавка, исто и за превозот. Просторијата е целосно реконструирана и во склоп на потребите на децата од прво до трето одделение при Основното училиште „Ванчо Прке“ во Штип. Продолжен дневен престој ќе биде обезбеден во две смени, од 7 часот наутро до 17 часот попладне. Една од просториите во Ново Село, во детската градинка „Вера Цирвири Трена“ и во рамки на просториите кои што ги користи Основното училиште „Ванчо Прке“, да реконструираме, да ја дополниме со нови елементи, со нови масички, анатомски столчиња, комплетно реконструирана просторија за потребите за продолжен дневен престој на дечињата од прво до трето одделение. Повеќе од 40 дечиња двосменски ќе бидат, еве, со продолжен дневен престој од 7 часот наутро до 17 часот попладне. Ова е само почеток, затоа што потребите на Основното училиште „Ванчо Прке“ за продолжен дневен престој се навистина многу поголеми од ова кое што моментално го ставаме во функција, така да веќе се започнува со преадаптација и реконструкција на останатите простории. До наредниот 1 септември се очекува да бидат адаптирани уште четири простории за продолжен дневен престој, кои ќе бидат согласно потребите на 120 до 140 дечиња од Основното училиште „Ванчо Прке“ во Штип.